здраво. Како се наближуваат празниците, така се зголемуваат и можностите за флертување. Ова беше наша лајт анализа токму за денес. Инаку ви носиме импресија од организираниот хуманитарен концерт од страна на Сдруженијето на граѓани Цивитас. Гледајте не. Како изгледа кога на една секси стриптизерка или девојка која што танцува на сред патки и се придружи дама во позрели години и сака да ѝ биде конкуренција? Е, ова ќе го видите од следното видео. Често можеме да сретнеме видео со жешки утра модерни танчерки, но ова е поразлично, бидејќи во него имаме натрапник. Една баба се обидува да танцува како оваа згодна девојка. Жената дефинитивно е со слободен и младолечки дух, штом во сред центар се осмели да ги покаже своите дин способности. Станува збор за објавен диџеј спектакл, промоција на производи наменети за млади. Ова е снимено на улица во Русија, но овој материјал сепак е необичен заради необичната танц пресметка. И сека, каков е вашиот коментар? Кој е поинтересен во приказнава? Згодната секси девојка или дамата која се стави себе си во конкуренција? Се одржа и долго најавуваниот концерт хуманитарен, организиран од страна на Сдруженијето на граѓани Цивитас. Како гледаат на хуманоста популярните личности? Хуманоста треба да биде дел од нас. Треба да се трудиме во секој момент да ги спроведуваме хуманите дела. А кога се во прашање добротворните активности, на мета најчесто се естрадните уметници, кои воопшто не се штедат себе си за да им помогнат на оние кои навистина имаат потреба од тоа. Мораме да имаме висока свесност и секогаш да се наоѓаме без разлика дали се вакви хуманитарни собири или се наоѓаат луѓе на улица на кои што им е потребна нашата помош. Сето тоа се дела кои што треба да ги применуваме, треба да стане дел од нашето секојдневие. Јас навистина сум среќна што вечерва во Штип можев да дадам свој мал придонес за овие прекрасни дечиња, за нашите ангелчиња. Секако, јас секога сум ги подржувал хуманитарните настани, мислам дека и другите мои колеги треба тоа да го направат, бидејќи ние мислам дека ништо не кошта да дојдеме и да испееме неколку песни, да помогнеме за нечи живот, за нечија радост. Дека во Штип се повеќе и повеќе треба да се организираат такви работи, така да тука сме и ние музичарите, тука сме и уметниците, за да придонесеме колку што можеме. Еве, апел до сите граѓани повеќе да учествуваат во вакви хумани организации. Значи, треба се почесто и почесто да има вакви хуманитарни работи, колку што можеме да ја помогнеме на децата со посебни потреби, на луѓето кои нема домови и така натаму. Помошта им е потребна на многу личности во Македонија и треба да се поддржа со вакви концерти. Свеста за хуманоста како индивидуално се негува институционално. Лично мислам дека кога прашање Свети Никола, кој е наш светец, кој е символ на нашиот град, патрон на нашиот град, кој се откажал од своето богатство и наследство да го подели со сиромашните, е порака до сите мои Штипјани да споделиме се она што ги имаме со оние на висен на кој им треба. И затоа хуманоста мора да излегува длабоко од нас, да им се посветиме на сиромашните, да им помогнеме на оние кои им треба помош, а верувам дека ке Штипјани тоа постои и никој пат не ги напушта. Сдруженијето на граѓани Цивитас постои од април 2013 година, иако постоиме релативно краток временски период, сепак ние спроведуваме и ќе спроведуваме хуманитарни и понатаму активности, како што е една од тие оваа вечер концертот по повод празникот на нашиот патронат Свети Никола на општина Штип. За сите активности голема поддршка и помош имаме од локалната самоуправа, бизнис секторот, организации и здруженија не само од општина Штип, туку и од Република Македонија. Народно е познато, фрли си зад себе, најди си пред себе, па ова нека биде доволен мотив во нас да се разбуди човечноста. Се двоумите ли дали некој флиртува со вас, дали е заинтересиран?
Празничниот период кој што ни престои е вистинска можност да си пронајдете партнер, но за да бидете сигурни во тоа дека е на вистина личноста заинтересирана за вас, ќе ви помогнеме со следнава лајт анализа. Понекогаш знаците за флерт се толку јасни па се видливи и со голоко, но ако сепак се двумите и стравувате да не се посрамутите, еве неколку совети за полесно да процените. Гласот станува тивок и само се одговора на тивки прашања. Покрај тоа, лицето станува црвено, а тоа особено се приметува на образите. Се случува често устата да се исуши кога разговарате со личноста која буди пеперутки во стомакот, па затоа несвесно следува оближување на устните. Колку може да забележите доколку некој сака да ве заведе? Па јас можам доволно да забележам доколку некој сака да ме заведе, например, кој ти. Па доволно може да се примети кога некој сака да ве заведе, на пример овде машките кај нас прво пристапуваат другарски и па потоа почнуваат да заведуваат, но доволно може да се примети кога некој сака само другарство, кога некој сака нешто повеќе. И јас, значи, одлично искуство кажувам, ми повеќе пати ми се има дешавано така, но може да се примети. И па многу може да се завлечи. Поднесувањето на телото, ако флиртува со вас може да се завлечи. Многу може да се забележи, по многу работи. Темата за тоа како да се идентификува заведување и најинтересно за оние кои што се во потрага по партнер. А за среќа и овде постојат знаци. Женската популација е повеќе способна да примети кога некој од спротивниот пол сака да флиртува со нејзе. И мислам дека тоа е пред секако резултат на body language, што се вели, или говорот на телото, тоа се кодови и тоа се покрети на телото кои што даваат различни сигнали и знаци. Значи, тоа може да биде скриен поглед, може да биде насмевка или мимика на лицето, може да биде покрет на екстремитетите или било каков покрет на телото кој што по природна потреба се препознава од страна на девојките кога момчињата сакаат да им се приближат или сакаат да флиртуваат со нив. Во заведувањето и говорот на телото е интересен детаљ. 90% од мажите сметаат дека тие го направиле првиот чекор во средбата, но вистината е многу поинаква. Во 90% од случаите првиот чекор го прават жените со испраќање на сигнали. А за да се искаже ова поетски, жените се задолжени за играње, а мажите танцуваат на нивната музика. Машките пак од друга страна, тие се оние кои што по правило треба да освојуваат, да ја зачувуваат својата територија и на собствен начин ги испраќаат тие сигнали кои што се препознавани од страна на девојките. Кога веќе говориме за заведување, припадничките на понижниот пол треба да знаат дека овој процес полесно оди во комбинација со соодветна боја на облеката. Мажите регистрираат жиш црвена боја на облеката, ги возбудува сината боја, цикламата и кобалтната. Во доцните вечерни часови кога нема што да правите, можете да погледнете еден добар филм. Еве го нашиот предлог за денес. What are we doing here with all this На филмското мени денес го имаме Red 2, филм снимен 2013 година во трајање од час и 56 минути. Ова е акција, комедија. Во ова продолжение на акционата комедија, Франк веќе како пензиониран ција агент, повторно ја соединува дружината, нескрутливи агенти, но овој пат за да ја пронојдат исчезнатата атомска бомба. Scientist was Edward Bailey. He's in an asylum for the criminally insane. Frank Moose is my dear fellow. Why are you so old? You've been locked up here for 32 years. Come on, Frank, you're gonna be kidding me, yeah? Come on, put him up. 11 million people are gonna lose their lives if you don't help me. Is there any way you could tell us where the bomb is? I invented it. It's not good. MI6 has just given me a contract to kill you. Apparently you're number one on Interpol's most wanted. What did you say? Секоја жена сака да биде убава и добро да биде облечена, барем она што ги носи на себе, да изгледа феноменално на неа. Тоа ќе можете да го постигнете, односно феноменалниот изглед за вас ќе го постигнете доколку отидете во бутик Тина и си одберете интересно парче облека, а за вашата фризура и шминка може да се погрижи фризерско студио Контеса. Кога се во прашање уније фризерски и козметички услуги, можете да го посетите и козметичкото студио Стефани во Штип.